кај здрав човек, доколку се внесува неумерено, ќе доведе до оштетување на срцето или на крвните садови. Таму кај што веќе постои оштетување, а действото на алкохолот е поизразено. Таму кај што е веќе начнато, кај што веќе не функционира кога што треба, алкохолот дополнително ќе ја влоши состојбата. Затоа велиме, пациентите што веќе имаат кардиоваскуларно заболување, а тоа се и пациентите со хипертензија, висок крвен притисок, хиперлипидемија, значи не значи само инфаркт на срцето, па нека е тоа болен. Хипертензијата и изголемените масти се ризик за развој на артериосклероза, која што доведува до појава на инфаркт. Така да алкохолот веќе во комбинација со високиот притисок и мастите има далеко повеќе кратно штетно влијание сега на здравјето. И затоа индивидуално треба секој пациент да биде проценет од својот доктор нормално и да биде советуван дали смее да пие алкохол и колку е таа количина која што него не би му представувала проблем во смисло да му го влошува здравјето. Зашто е тоа така? Еве, имаме пациенти со коронарна болест, градни болки, па успеваме на време да отвориме артеријата, да поставиме стент, со тоа се обновува крвотокот. Велиме, пациентот сега е способен како и предходно. Меѓутоа, не дошло до оштетување на мускулот. Значи, пумпата е здрава, нема намалена моќ. Пациентите со инфаркт. Инфарктот, по дефиниција, значи оштетување на дел од мускулот. Значи, дел од мускулот одумира. Е сега, во зависност колкав дел од мускулот е оштетен, се разликува здравствената состојба на пациентот. Ако е тоа минорно оштетување, пумпната моќ е добра, велиме, имал среќа, народски се вели, имал среќа да удри чиракот, не да удри мајсторот, па што некојаш знае мајсторот да удри да не стигне до болница пациентот. Е сега, тука е разликата. Затоа мора секој пациент, после интервенција кардиолошка, стентирање или друга интервенција, да разговара со својот доктор, како понатамо, меѓу другото и со алкохолот.